Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Музејот на вода останува туристичка атракција. Зголемениот број на кражби во летниот период се должи преце на зголемениот број на лица кои што сакаат нелегално да спечалат. Во тек се градежни активности за реконструкција на фасадата на објектот на детската градинка Планински цвет Вевчани. Температурните разлики периодов повторно ја иницираа појавата на варичела, т.е. овчи сипаници. 500 мали компании во текот на овој месец очекува да се формираат преку мерката самовработување. Женскиот камерен хор Свети Злата Омегленска, светски шампион. Познатиот руски виолинист Максим Венгеров вечерва ќе настапи на Охридско лето. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во приложение. Трите топ настани кои што го одбележуваат денов. Музеот на вода туристичка атракција. Голема број на кражби во летниот период. Илјади 800 специјалци дополнително распоредени во Истанбул. Останете на О2 телевизија. Првиот дневник е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Постојан проток на гости преку целата година и постојано зголемување на бројот на гости има во најпосетуваната туристичка атракција во Охрид, Музејот на вода. Туристите преку посетата имаат можност да ги откријат тајните на праисторијата. Музејот на вода во Охрид се издвојува како најпосетувана туристичка атракција за сите гости. 24-те куќички во живописната природа ги плена туристите кои секојдневно го посетуваат истиот. Бројот на посетители се зголемува од година во година. Па ние сме еден од локалитетите каде што во текот на годината имаме постојан протек на гости, меѓутоа и годинава се зголемува од година во година бројот на гостите што ни доаѓаат. Тие се и преце и наши гости, меѓутоа и многу странски посетители од соседните земји. Ова е атрактивен локалитет како наколно живеалиште, реконструкцијата и самиот објект. Преку музеот на вода во градиште, кој денес е бренд на Охрид, туристите имаат можност да ги откријат тајните на праисторискиот период. Еве можност да ги поганам луѓето што не биле да го посетат овој музеј. Влезницата е со символична сума 100 денари за возрасни и 30 за деца. Во секој случај добар локалитет со добра програма. Инаку, според податоците од Националната установа Завод и Музеј Охрид, на 300.000 посетители го посетиле локалитетот Музеј на вода во градиште. Поради тоа што има рекордна посетеност, овој објект е самоодржлив и си ја враќа инвестицијата. Зголемениот број на кражби во летниот период се должи преце на зголемениот број на лица кои што сакаат нелегално да спечалат. Стефан Димовски, портпарол на секторот за внатрешни работи Охрид, истакна дека се расфрлуваат сите, дека се расветлуваат сите сторители на дела, но дека и туристите треба да внимаваат на своите предмети на плажите. Летниот период во Охрид зголемен е бројот на лица кои сакаат нелегално да спечелат и во текот на летната сезона, се сторители на кражби и слични други дела од имотни деликти. Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид, истакна дека тоа што е битно и што казнените дела се расветлуваат. Полициските службеници на СВР Охрид, но и на велосипедската полициска патрола која што неодамна почна да работи и е стрикно задолжена за централното градско подрачје и за крајбрежието, за кражбите. Нивниот ангажман е значаен, суштински и новите полициски службеници кои што се веќе во служба ставени професионално работат на подигнување на степенот на безбедност и за охриѓани, и за туристите и така натаму. Димовски апелира гостите кои живеат на плажите да внимаваат на предметите кои ги носат со себе, преце на паричниците и мобилните телефони кои се најчесто предмети за кражба и ги интересираат сторителите на вакви казнени дела.
то сторители на вакви кражби на Охридското крајбреже, зборувам за Охрид и Струга, се лица кои што доаѓаат од другите градови Прилеп, Битола и Скопје. Секако дека и нашите условно речено домашни сторители на кражби ги има во овај круг на сторители, но поважно е што ние во соработка со другите СВР во Македонија ги расветлуваме казнените дела. Димовски додава дека СВР Охрид е насочен кон обезбедување на безбедноста во летниот период како на туристите, така и на граѓаните на Охрид. Во тек се градежни активности за реконструкција на фасадата на објектот на детската градинка Планински цвет Вевчани. Објектот ќе го добие својот нов лик за најдоцна еден месец, најави градоначалникот Цветомир Угриновски. Овие инвестициони активности значително ќе придонесат кон подобрување на енергетската ефикасност на објектот и заштеда на средства. За еден месец ќе завршат градежните работи за реконструкција на детската градинка Планински цвет во Вевчани. Ова го најави градоначалникот на Општина Вевчани Цветомир Угриновски при посетата на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во Вевчани. Ова е детската градинка. Детската градинка. Ја, а кога се заврши? Па таа ќе заврши за 20 дена. До 30, така ми рече изведувачот од Тетовој. Значи ќе се заврши. Јас сега ќе бидам малце послободен. Ќе доаѓам секој ден. Така, така. Мене таа струка ме би цел живот играла. Да, да. А кога почна се прави? Вчера почна. Ага. Али брзо одите ми тоа, ево гледам, ќе велија. Ево, редат. Ага. Прозорите ги сменихме на лани, така? Да, да, прозорите ги спели. Градинката е топ. Дишињата имат перфектни устави. Се реконструира фасадата на објектот на детската градинка Планински цвет во Вевчани, а покрај фасадата во објектот ќе се инсталира и термосифонски систем со сончеви колектори за добивање на санитарна топла вода. Ова општината го покрива, ние лани ги сменивме прозорите, целосно до грамата ја сменивме, сега општината инвестира во менување на фасадата. Го запамнив, ги добивме пари, средства, значи тие финансираат. Така. Некој... Што топлотна изолација се прави на градинката? Да, топлотна изолација, комплетна фасада. И соларни панели? И соларни панели. Така. И потоа следува уште менување на котелот на нафта на котел на пелети. Да. И целосно енергетско ефикасен објект. Овие инвестициони активности значително ќе придонесат кон подобрување на енергетската ефикасност на објектот и заштеда на средства. Забележена е појава на варичела кај Охридјани. Болеста, иако карактеристична за возима, најбрзо се шири во лето, поготово кога имаме големи температурни разлики како сега. Во Охрид, периодов од варичела, страдаат повозрасните, иако забележени се и неколку заразени новороденчиња. Поради варијацијата на температурите од топло во ладно, периодов забележена е појава на варичела или попозната како овчи сипаници кај децата, но и кај повозрасните. Доктор Никола Филев вели дека варичелата секогаш е застапена периодов и дека од година в година зема се поголем замав кај популацијата од различна возраст. Периодов многу позастапена е кај постарите, но е забележена и кај мал број новороденчиња. Негативните ефекти кај ова заболување е што во најлош случај викува несакани реакции врз белите дробови, најчесто кај повозрасните граѓани. Варичелата кај возрасните може да и поопасно, да ви кажам. Јас сум имал случаи на мајки кои фатија варичела. Не е фатиле никогаш. Како? Не е фатиле. Тие се многу, по, да речем, кај поголемите деца со компликации може да доат дури и болнички третман. Така да кај поголемите е поопасно, ми се чини. Не мора да е варичелата конкретно за неа зборувам, манифестирана со големи промени, можете вие една-две да имате такви мали флуоресценции по кожата, па да ја прележите. А има некој масовно е и многу тешко е поднесуваат. На белите дробови најчесто компликација е со пневмонија. Имав јас едно големо дете кое многу тешко беше и заврши да среќа добро, меѓутоа беше тешко, мораше да се хоспитализира на инфективното одделение и заврши окей, добро, меѓутоа беше доста комплицирано.
Доктор Филев вели дека вакцина за ова заболување се уште во земјава нема, но според него и да има, таа вакцина не дава добар имунитет на организмот. И покрај тоа некои земји ја даваат сметајки дека ако се разболи вакцинирано дете, полесно ќе ја прележи болеста. Најголем број луѓе овчите сипаници ги прележуваат во детството, а тоа се смета за добро, затоа што тогаш болеста се јавува во поблага форма. Кај децата овчите сипаници најчесто почнуваат со покачена температура, лесна главоболка, односно со симптоми слични на грип, кои траат 3 до 4 дена. 500 мали компании во текот на овој месец се очекува да се формираат преку мерката самовработување. Владата за отварање на компаниите одвои 185.000 денари. За годинава обезбедени се средства за основање на 920 мали компании. До сега преку оваа мерка се формирани 7.750 компании. 7.750 компании до сега се формирани преку мерката за самовработување. За оваа година има обезбедено 207 милиони 800 илјади денари за финансиска поддршка за основање 920 мали компании. Денеска ја завршуваме првата фаза од грантирањето за самовработување за 2016 година, со тоа што во текот на овој месец очекуваме да се формираат 500 мали компании со финансиска поддршка од владата на Република Македонија во износ од 185.000 денари неповратни средства за набавка на опрема и репроматериали, изјави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Очекуваме во текот на оваа година преку само оваа мерка да се отворат над 1000 нови работни места, што е најважно да се помогне во реализацијата на бизнис идеите на лицата кои што во овој момент се невработени, кои што во изминатиот период поминаа квалитетна обука во соработка со UNDP, кои што се и наш партнер во реализација на оваа програма на владата на Република Македонија, да ја реализираат својата замисла, својата идеја, својот сон, да започнат собствен бизнис, да се самовработат, меѓутоа и да помогнат во отворање на нови работни места. Во септември ќе има и втор циклус во оваа година, кој се очекува да заврши на крајот на ноември, да се формираат уште над 400 мали компании, односно повеќе од 900 преку овој проект во 2016 година, додаде Спасов. Луиза Винтон, представник на UNDP за Македонија, изјави дека како партнери со Министерството за труд и социјална политика во реализација на програмата самовработување, горди се што успеале да вклучат групи кои наидуваат на проблеми за отпочнување на собствен бизнис. Од 7.700 мали бизнеси кои што беа започнати во рамките на оваа програма, особено ни е мила што една третина од нив беа започнати и отпочнати од жени, а една третина од млади луѓе помлади од 29 години. Винтон додаде дека 81 лице со попреченост во моментов ги поминуваат првите фази за започнување на собствен бизнис. Директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски истакна дека избраните кандидати чии бизнеси се иновативни и економски одржливи. На крајот на годинава ќе ги добијат дополнителните средства од 2000 евра. Во истекот на времето некаде над 7776 бизнеси се формирани, кои што денеска се уште оперираат дел од нив. Дел од нив се згаснаа, значи 73% од тоталниот број се уште функционираат, се уште вработуваат луѓе, остваруваат приходи, но мора да нагласам дека 85% од вкупниот број на апликанти се уште во работен однос. Инаку програмата самовработување успешно се применува од 2007 година. Женскиот камерен хор Света Злата Меглинска под раководство на Летка Димовска Полизова освои 3 златни медали и стана светски шампион во категоријата женски камерни хорови на престижните светски хорски игри, кои што од 6 до 16 јули се одржаа во Сочи, Руската Федерација. 3 златни медали во категориите духовна музика и фолклор, како и златен медал во категоријата на женски камерни хорови. Освои женскиот камерен хор Света Злата Меглинска. Со поддршка од Министерството за култура, хорот, како единствен представник од Република Македонија, учествуваше на 9-те светски хорски игри, каде се представија над 280 хорови од 36 земји од целиот свет, кои се надпреваруваа во 28 различни категории. Настапот на светските хорски игри Сочи 2016-та, или познати како Хорска олимпијада, представува најголем предизвик за сите хорови кои на задоволство на публиката ја понудиа културата на земјата од каде доаѓаат, во целиот нејзин традиционален раскош низ црковната, световната и фолклорната хорска музика.
Пред две години женскиот камерен хор Свети Злата Меглинска настапи на светските хорски игри кои се одржаа во Рига, каде освоија две златни и еден сребрен медал. Познатиот руски виолинист Максим Венгеров вечерва ќе настапи на Охридско лето. Тој оваа година пред публиката ќе се представи заедно со камерниот ансамбл Менухин Академи Солист од Швајцарија. Концертот е со почеток во 21 часот во Црквата Света Софија. Во рамките на програмата на Охридско лето оваа година ќе настапи и рускиот виолинист Максим Венгеров. Венгеров ќе настапи заедно со камерниот оркестар Менюхин Академи Солист од Швајцарија. Како што истакна селекторот на музичката програма на Охридско лето Гордана Јосифова Неделковска, огромно е задоволството да се има еден ваков светски познат виолинист и диригент на Охридско лето. Маестро Венгеров е тука заедно со познатиот оркестар на Лорд Менюхин, кој што е формиран 1977 година, тоа е оркестар кој што веќе 40 години успешно настапува ни сите музички центри, фестивали, широм Европа, Америка, Канада, Јапонија, Кина и така натаму. Венгеров го искажа задоволството и благодарноста до сите оние кои придонеле во неговиот живот да постане виолинист и диригент и што му е овозможено да се најде во двете улоги на богатата програма на фестивалот Охридско лето. I would like to first of all express my gratitude to Маестро Венгеров е особено горд и благодарен на големото гостопринство што го чувствува тука од охриѓаните. Тоа го почувствувал. Импресиониран е повторно од богатата програма што го нуди фестивалот Охридско лето, бидејќи ужива со децени во квалитетот на програмата. На програмата ќе бидат исполнети дела од Моцарт и Шостаковиќ, а концертот ќе се одржи со почеток во 21 часот во Црквата Света Софија. Будачкиот камерен оркестар Менухин, кој што вечерва ќе настапи со рускиот виолинист Максим Венгеров, веќе 40 години работи во склоп на Академијата Менухин. Во оркестарот учествуваат 16 млади виолинисти, виолисти и виолончелисти. Целта на постоењето на оваа академија е да се создаде музичари од светски калибар и секако да се формира еден камерен оркестар кој што ќе ја негува и зачува музиката. Оваа година на програмата на Охридско лето заедно со маестро Максим Венгеров ќе настапи камерниот ансамбл Менюхин Академи Солист од Швајцарија. Овој гудачки камерен оркестар е формиран во 1977 година од познатиот виолинист Лорд Менюхин како дел од Интернационалната музичка академија Менюхин и работи веќе 40 години. Во оркестарот учествуваат млади виолисти, виолинисти и виолончелисти. Учесниците во академијата истакна дека огромно е задоволството да се работи со Венгеров и секако да се биде дел од оваа академија. Представува единствена можност, уникатна можност да се учествува во академијата. Јас доаѓам од Ирска, школуван сум во Лондон, се школував и во Швајцарија. Импресиониран сум од прекрасната, од убавините во Македонија, од луѓето тука. Да се работи со Академијата Менюхин, со членовите на Академијата Менюхин и со маесторот представува неверојатен благослов. Научивме многу за рокот 3 дена и не само тоа, разменивме многу познанства, се дружевме заедно со членовите од Академијата и ова е едно искуство кое веројатно никогаш нема да го заборавиме во нашиот живот. Академијата работи преку целата година и во неа учествуваат 16 студенти, кои се најдобрите виолинисти и уметници. Целта на оваа академија е да се формира камерен оркестар и да се зачува музиката и начинот на кој треба да се свири истата, истакна директорот на академијата Майкл Сомбарт. Годишно ни доаѓаат 2-3 студенти и тие остануваат обично по 3 години во оваа академија. Завршуваат како успешни и познати солисти, наоѓаат работа како во оркестри, како учесници во оркестри, концертмајстори или градат своја собствена соло кариера. Во секој случај сите тие се амбасадори на оваа летна академија.
Оркестарот Менјухин секоја година се реализира на некој од големите музички центри во Лондон, Париз, Амстердам, како и во неколку земји од Европа и Јужна Америка, САД, Канада, Јапонија и Кина. Од 2011 година редовно настапува со маестро Венгеров. А вчера вечер љубителите на филмот и добрата музика има можност да уживаат во програмата на Охридско лето. Имено во Центарот за култура беше прикажан македонскиот филм «Хајфај» во продукција на Вардар филм Скопје, додека во Црквата Света Софија публиката уживаше во звуците на прекрасната изведба на дуото Кировски. Во рамки на фестивалот Охридско лето, љубителите на филмската уметност вчера имаа можност во Центарот за култура Григор Прличев да го проследат македонскиот филм «Хајфај» во продукција на Вардар филм Скопје. А љубителите на музиката пак во Црквата Света Софија уживаа во концертот на дуото Кировски, во чиј состав се Маја Шутевска Кировска пијано и Љубиша Кировски виолина. Света Софија е секогаш инспиративен простор за концерти. Сме настапувале на Охридско лето сигурно 7-8 пати за овие 20 години како свириме заедно. И мислам дека и публиката уживаше. Избравме една многу интересна програма, која што претежно беше од премиерни дела, со двајца македонски композитори дела посветени на нашето дуо. Така што вечерва за мене беше посебно уживање. Кировски истакна дека се презадоволни од приемот кај публиката, за која вели дека буквално дишела со звуците на нивната музика. Секој пат кога настапуваме на Охридско лето, за нас е предизвик. Овој пат беше посебно предизвик, затоа што сме во шпицот, во најаката сезона, еве утре концертот на Максим Венгеров, така што најголемите избеднувања на Охридско лето се случуваат сега и посебно сме почестени што ни го дадоа овој термин на 17 јули да настапиме. Публиката беше прекрасна. Инаку камерното дуо Кировски е основано во 1993 година и од тогаш има реализирано бројни настапи во Македонија, но и надвор од неа. 1997 година дуото специализира на Европската академија во Варшава кај еминентни професори, а подоцна своите изведувачки вештини ги усовршува на Летната академија во Лозана. Као камерен состав, Кировски се добитници на повеќе национални и интернационални награди. Имаат издадено и неколку компакт дискови со музика претежно од македонски композитори. Вечерва пак на програмата на Охридско лето ќе настапи еден од современите светски исполнителски феномени на музичката уметност, виолинистот Максим Венгеров. Немил настан викендов во Охрид. Во 20 часот и 15 минути телефонски во полицијата во Охрид 38 годишниот има пријавил дека од куќата на 81 годишниот БГ во населбата Чекоштина се чувствувала непријатна миризба. По консултација со јавен обвинител, полициски службеници извршиле насилно отварање на влезната врата од куќата, при што во внатрешноста било пронајдено телото на старецот во фаза на распаѓање. Екипа на итната медицинска помош излегла на местото на настанот, но за жал можела само да констатира смрт. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот ќе биде дадено на обдукција. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.